Македонија нека сработи, па Франција ќе ја помогне. Нова предупредувачка порека од францускиот амбасадор во земјава Тимоније за еднината на интеграциите. На прашање на Алфа, дали е оптимист дека до мај земјата може да ја заврши домашната задача за да добие зелено светло за преговори со Европската унија, Тимоније дециден. Доколку се дадат позитивни точки до месец мај и од наша страна и од ваша, можни се добри вести. Знам дека е тоа долг пат, но ние сме на ваша страна да ви помогнеме во тоа. Знаете дека постои тој процес на ревизија на Европската унија и нели доколку се дадат позитивни точки до месец мај и од ваша и од наша страна, мислам дека ќе успееме да добиеме добри вести. Вториот човек на францускиот сенатеран Конве Муре, кој е денеска во Скопје, не одговараше на новинарските прашања, но оствари средба со представници на партиите, кои пак по средбите излегува со различни импресии. За Локвенец од владеачкото мнозинство, членството во Унијата е единствената алтернатива за Македонија. Алтернатива на македонскиот европски пат нема ни во формата, ни во суштината поврзан со некои други светски меѓународни организации. Значи, единственото решение е полноправно членство на Република Северна Македонија во Европската Унија. А Македонија ќе чека реална понуда дури откако Хрватска ќе го превземе председателството со Унијата. Последбата со Муре, Милошовски пренесува дека Франција нема концепт за проширување. Одредени држави земји се понаклонети, други земји членки сметаат дека приоритет се реформите во самата Европска Унија, додека пак земјите од регионот се нестрпливи да видат која ќе биде реалната понуда од страна на Брисел кон целиот регион и кон Македонија. Посредбата со француската сенаторка и од партијата на Ахмети биле оптимисти. Артан Груби побарал од неја и од француските авторитети неизвестноста по недонесувањето на одлуката во октомври да биде исполнета со конкретна понуда од страна на Франција до земјите членки, за да знаеме како да го исполниме вакуумот помеѓу октомври и новиот самит на Унијата во мај во Загреб.